Денеска над 30 учесници од седум угостителски средни училишта од државата ги покажаа стекнатите вештини од кулинарството на петтиот државен натпревар на ученици од угостителска струка во холот на средното училиште Коле Нехтенин. Бидејќи досега нашите ученици освоија многобројни награди, еве за прв пат се појавуваме и како организатори, за да веќе имаат осет и од организациски аспект. Посебен стимул за сите учесници е фактот што оваа манифестација дава поблизок чекор до евентуален професионален ангажман. И ова ќе им допринесе во нивниот кариерен развој, околу нивно вклучување на пазарот на труд, подобро вработување, а секако и запишување на високообразовните институции, бидејќи добиваат соодветна диплома, а најдобриот во струката добива и некоја символична помош од награда, тоест од Министерството за образование и наука. Мирисот од подготовката на храната е поттик не само за гурманските сетила, но и за амбициозноста на идните млади кулинарски експерти. Напоредно со тоа, и вештините од келнерската професија се повеќе од предизвик за нив. Прекрасно е да си келнер, поготово ако ја сакаш својата професија, можеш многу да постигнеш со неа. Крајот на девето одделение јас имав големо хоби да работам ова и се запишав во средното училиште. И сега со тек на пракса, со секоја пракса, со секој ваков натпревар, мене повеќе ми имам хоби за тоа работа да работам. Организатор на натпреварот е Министерството за образование и наука и Центарот за средностручно образование на Македонија.